За НДП резултатите се целосно неприфатливи, тие се одраз на една диктатура воспоставена последните години, која има за цел по секоја цена да продолжи со владеењето. Значи, овие изборни резултати се нелегитимни, неприфатливи за НДП и единствено решение од оваа ситуација може да биде само техничка влада која ќе овозможи нови фер демократски избори во која ќе се почитува волјата на сите граѓани. Ако вчера во диаспората се направи масакар со тоа што не се овозможи на голем број на луѓе наши кои работат таму, особено Албанци, да го изразат своето убедување со гласање, денеска имаме поновување на иста епизода која доживеа кулминација последните денови со масовно корумпирање, со масовни чистки и со масовно запрепастување на граѓаните, на вработените во јавниот сектор, во бизнисите, со секоја цел да гласаат само за владеачката ВМРО и ДУИ. Целата одговорност за оваа ситуација и за резултатот на НДП припаѓа на мене како претседател на НДП и на највисокото раководство.